Додека некои се радуваат, а други негодуваат, Стелантис го лансираше новиот Алфа Ромео Тонале во Америка под знаките на Додж. Му го даде лутото име Хорнет, но истовремено му го одзеде атрактивниот изглед на кој ние европјаните капа симнуваме. Сепак, за вкусовите не треба да се дискутира, а како добро знаеме, понекогаш ни е тешко да сватиме што американците сакаат. Она што ќе го добијат во фамилијарното за марката дизајн пакување е познатата италијанска механика со чината од дволитарски турбомотор со 268 коњски сили, девет степен автоматски менувач и погон на сите четири тркала. Поинтересно, сигурно ќе биде плагин хибридното издание, кое комбинира мал 1,3 литарски агрегат со моќен електромотор за максимални 288 коњи, плус уште 25 во траење од 15-тина секунди. Возачот има на располагање три режими на возење, а само на струја може да помине 48 километри. За во иднина се споменува и посилна верзија, но засега таа е завиена со велот на мистеријата. Освен маската и предниот дел, за кои во Додж сметаат дека му даваат помладешки изглед, Хорнет скоро од друго не се разликува од Тонале. Различни секако се пакетите опрема кои прават цената да му се движи помеѓу 30 и 40 илјади долари.